Денеска на 8 мај се одржува вториот круг на двојни избори. На гласачкото место 843 во Кочани право на глас оствариле 196 гласачи од вкупно 458 гласачи, посочи заменик претседателката. Гласањето е навремено започнато во 7 часот и гласањето досега се одвива без никакви проблеми. Во избирачкиот список се запишани 458 гласачи и досега своето избирачко право го имаат искористено 196 гласачи. Гласањето започна во 7 часот, а досега гласањето се одвива непречено. Немаме никакви проблеми. Каков изборен ден очекувате? Успешен како и претходниот. На избирачкото место 0841 заменик претседателката изјави дека до 15 часот право на глас оствариле 200 гласачи од вкупно 772 гласачи. Време е отворено, до сега тече во нормална, фер и демократска атмосфера, нема никакви проблеми, нема застои во гласањето, сѐ се одвива нормално. Запишани има 772 гласачи, до сега гласале 200 гласачи. На избирачкото место 850 во Кочани, излезноста е 35 проценти од вкупно 460 граѓани кои имаат право на глас. Текот на гласањето е непрекинато, мирно, непрекинато гласање, отворено е гласачкото место во 7 часот. Досега излезеноста е 35 проценти од 460 гласачи кои што имаат право на глас и за двата избори. Имаат излезено 160, пропорционално 50-50 проценти мажи и жени, и сите гласачи имаат гласано за двата вида на избори. На територијата на државата се одржуваат седми по ред претседателски избори и 11-ти по ред парламентарни избори, додека право на глас имаат 1,8 милиони граѓани.